јас, како уметнички директор на Македонскиот театарски фестивал „Војдан Чернодримски“ во Прилеп, секоја година во почетокот на јуни по десетина дена престојувам во Прилеп. Јас имам ретка привилегија и чест и задоволство одблизу да видам како и колку брзо се разубавува градот. И секоја година во средината на јуни ќе заминам од еден Прилеп, од еден град, во следната година, во почетокот на јуни, ќе се вратам во друг град. Од година во година се разубавуваше, во средината на мојот мандат од месец во месец се разубавуваше и се надевам во идниот од ден на ден ќе се разубавува Прилеп. Ете зошто, браќа и сестри, дами и господа, да се биде Македонец најпрвин е света работа, а дури потоа проклетство и немир. Ние не сме Македонци само затоа што зборуваме и само затоа што пишуваме на македонски. Ние не сме Македонци само затоа што пееме и само затоа што играме на македонски. Македонци сме најмногу затоа што сме страдале на македонски. Никогаш не и се израдувавме на татковината. Со едната рака ја оравме, со другата ја браневме. И до ден денешен ја немаме целата асолно одбрането. Не знаеме ни кое поле и раѓа најкласата пченица, ни кој присој и носи најдрочно грозје, ни во која ливада можеш оро да извиеш, а да не се сопнеш од гроб. Па сепак, прекрасно ми е што сум Македонец и што сум жив нишан во светот, што можам да одам и да зборувам за неправдите на мојата древна татковина. Што е праведен Ное меѓу луѓето, тоа сме ние Македонците меѓу народите. Ускратено ни беше и пак велевме: „Голем е Господ.“ Одземено ни беше и пак велевме: „Непогрешлив е Господ.“ Само надежта ни остана и пак велиме: „Справедлив е Господ.“ А имаше векови на златната боја, кога Македонија беше протегната на половина планета и никој тогаш немаше дрскост да рече дека сме малолюден народ, вештачка творба и неважна земја. А денеска секој имбецил си зема за право да не негира, да не асимилира, да не понижува, да не навредува и бескрајно да ни докажува дека ние Македонците во сушност не сме биле тоа што сме. Ние Македонците ниту куќа, ниту црква, ниту манастир, ниту што да е друго со туѓ камен не изградивме. Ние Македонците никогаш не стекнавме знаење за тоа како се прават неправедни држави и фалсификувани истории, ниту како се пустошат туѓи градови и гробови. Затоа имаме недоброј молитвеници кои измолија за овој напатен народ рајските порти секогаш да бидат отворени. Ние, Македонците, никогаш не сме биле задоени во мир и маштина. Од градите на нашите мајки никогаш не текло мед и млеко. Од градите на нашиот мајки секогаш тече немир, тече пелин, тече бунт. Од градите на нашите мајки тече крвта на фалангите, крвта на војводите, крвта на комитите, крвта на партизаните, крвта на бранителите. Од градите на нашите мајки тече Од градите на нашите мајки тече немиот крик на пресечените јазици во обесправените делови на татковината, во знак на казна за изустен мајчин збор. Ете, затоа ние денеска имаме силен глас, дури за најтврди уши. Трештете, тапани на срцата, разлевај се, музико на душите. Трештете, тапани на срцата, разлевај се, музико на душите. Пред 100 години Македонија е распарчена во Букурешт. Алчните балкански држави си мислеа дека ќе замре нашиот боголјубив збор, дека ќе секне нашата молитвена песна, дека нашите мајки ќе престанат да раѓаат горди и храбри синови и дека со тоа ќе заврши нашата древна и славна историја. Но еве, слава му на Бога, до ден денешен сето тоа ечи, трешти, врие, клокоти, се бунтува во нас и со голо око сега може да се види македонската постојбина, дури од Ерусалем, Света Гора, Брисел, Букурешт и Њу Јорк, оти Македонија не е само држава. Ако беше Македонија само обична држава, денеска немаше да има ни една прашинка од неа. Туку Македонија е икона на Балканот. Македонија е црква на Европа. Македонија е манастир на светот. Од себе крадевме, светот го градевме. Дури ни најблиската околина не го удостојува со должната благодарност тоа наше ретко човеколюбие, тоа наше ретко миролюбие, тоа наше ретко невидено гостолюбие. Иако ни е зборот единствен куршум, по зборот со камења ни фрлаат. Иако ни е песната единствена војна, од книгите ни ја бришат. Иако црквата ни е единствена куќа, темелите ги поткопуваат. Па сепак, ние Македонците, преку мртви, преку жртви, преку ками, преку јами, преку клани, преку драни, преку сѐ од други презрено и просто, чекориме кон нашиот бел и чесен опстој и со чисти срца, со паметен ум и со блага душа говориме: Обесправени Македонци, обездомени браќа наши, распарчена татковино наша, главата горе, ние сме секогаш со вас. Ние сме секогаш со вас, зашто иста мајка не раѓала, исти куршуми не гаѓале, иста ортома ни висела на вратот, иста кама ни го секла гркланот. Главата горе и на многаја лета, на многаја лета древному народу македонскому, на многаја лета благословеному народу македонскому, на многаја лета Божјему народу македонскому и на многаја лета бесмертному народу македонскому. Благодарам. Ви благодарам многу. Дозволете ми, дозволете ми сега, бидејќи ми припадна голема чест да го најавам и да го поканам на оваа бина човекот не само што го градеше Прилеп, туку ја бранеше достоинството на Македонија тогаш кога беше најтешко. Господин Маријан Ристески.